За 6 дена ќе се знае кој ќе го гради експресниот пат Штип-Кочани. Од денес е објавен оглас за избор на фирма која ќе треба да го изработи проектот за патот. Тоа значи ќе има патот 2 ленти за возење и 2 ленти за застанување. Значи ќе имате 2 ленти од 3,5 метра за возење плюс 2 ленти од 2,5 метри за застанување, што ќе може да се искористат да поспорите возила се трнат на страна кој ќе дојде до пристигнување. Според најавите, патот Штип-Кочани ќе почне да се гради откако ќе се заврши со работа на делницата Велеска-Дрифаково. Ова е добра вест за возачите, зашто патувањето кон Кочани за многумина е ноќна мора. Патот кон Кочани во моментов е една од најцрните сообраќајни точки во регионот. Од вкупно 160 сообраќајки регистрирани лани во СВР Штип, овде се случајни околу 70. Од тука, изградбата на патот би требало да значи побрзо и поевтино патување. Острите кривини се избегани, али не е доволно. Веќе многу возила се јавија у последните 10 години и неминовно е да се направи добар пат. Водата се претежно што дотече нагло и тука се ствара подземни канали, пропаѓа асфалтови, доваѓа до распаѓање. Доколку ќе има посебни ленти и посебни такви престројување, ќе биде и ќе се олесне, се ќе биде подобро. Изградбата на патната инфраструктура почнува од патот Штип-Кочани, а ќе продолжи се до Делчево, што е основа за поголем економски развој на регионот. Огромна е важноста на инфраструктурата за одвивањето на вкупната стопанска активност. Без патна инфраструктура не е можно да се врши дотур на репроматеријали, не може да се организира производство, не може готовиот производ да се транспортира побргу, побезбедно. Инаку за 24 часа на патот Штип-Кочани минуваат дури 8800 возила. За да поминат растојание од 32 километри, на ниво просек им требаат 35 до 40 минути. Со изградбата на експресниот пат, времето треба да се скрати на 20 до 25 минути.